Судот и присутните слушаа Милена Киевски наредуваше, а градоначалници, директори и вработени во администрацијата извршуваа во 50-тина аудиобомби како докази на специјалното јавно обвинителство. Титаник денес отплови во изборната единица 4 во изборната кампања за парламентарните избори 2011-та. Одново најактивен во заложбите се освојат што повеќе гласови е поранешниот министер за транспорт и врски Милена Киевски, кој не ги штеди функционерите поставени од ВМРО-ДПМНЕ. Тогашниот градоначалник на Валандово Никола Чурлиновски добива задача да ги оправда наставниците во основните училишта, кои одат во политичка агитација од врата на врата. Градоначалниче, на тој професорот по физичко Ѓурѓи да му забраниш да оди на работа во Валандово, зашто треба да оди од врата на врата, да не се појавува на работа до недела. Десна рака во изборниот штаб на Јана Киевски, тогашниот директор на МЖ Транспорт Оливер Дерковски, а сега прв човек на Државната изборна комисија, чие што партиска врска на денот на изборите е да дели задачи на општинските комитети на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, насоките се да ги организирам нашите да пијат кафе до 7 во штабовите, до 9 да гласаат, до 10 да гласаат пријатели и роднини, до 12 сите вработени, а после неопределените. За потребите на ВМРО-ДПМНЕ не се штеделе ниту полициски командири, а најактивни понарачени пријави биле Дејан Рунтевски, директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство, првиот човек на УЈП Горан Трајковски, активниот директор на Дирекцијата за заштита на лични податоци и тогашната директорка на Пазарниот инспекторат. Секаде каде што Јане Киевски имал сомнеж дека приватна фирма ќе се приклони кон опозицијата, испраќал тројна инспекција, а барал затворање на локалите. Третото продолжение на Титаник на СЈО со паузи за мајчинските обврски на министерката за внатрешни Гордана Јанкуловска едва е одмина 150 аудиобомби. Од предложените 1063, СЈО доставило и 5000 пишани докази и 193 сведоци, со кои се обидува да докаже дека 21 лице, меѓу кои тогашното највисоко раководство на владеачката ВМРО-ДПМНЕ, сторили изборни нерегуларности, формирале злосторничко здружение и фалсификувале патни исправи.